Сега имам чест и големо задоволство на господинот Захари Чердев да му ја предадам оваа прекрасна позлатена плакета во знак на признание од дирекцијата на фестивалот Еврофест, што се одржува веќе 9 години во Скопје. Тој минатата година учествуваше на фестивалот со прекрасната филмска тема Ромео и Џулиета, Ромео и Јулија, и ја освои скопската и македонската публика. Досега, еве, многу пејачи од Бугарија, мислам, застапувале околу 20-тина најпознати, од Лили Иванова, Данче Христова, Роберта беше, уште Васил Петров, да не ги редам, меѓутоа и многу други европејски ѕвезди, национални ѕвезди, победители на европејските фестивали, меѓутоа ниеден таков впечатление, таков впечаток не остави како господинот Захари Чернев. Не е куртуазион. Тој не е само голем вака физички, мислам, како изгледа, туку е голем и како човек, прекрасен човек, прекрасна душа има, ама и прекрасен певец, пејач. Треба да се гордеете со него и јас сум многу задоволен, гордост ми е, чест ми е што еве така се спријателивме и мислам дека тоа пријателство уште понатаму ќе се продлабочува во име на нашите народи Македонија и Бугарија. Од срце му честитам и му ја предавам ова во знак на сеќавање на неговиот настап на Еврофест 90, ќе кажам, 2004-та, а оваа година пак ќе настапи во дует со Тони Димитрова. Камерите.